Cyrus Mehri е еден од највлијателните, а може би еден од најпознатите адвокати за заштита на граѓанските права во САД. Во 2001 постигна спогодба во еден од најголемите случаи во историјата на земјата, против компанијата Кока-Кола во висина од 192,5 милиони долари. Има иранско-американско потекло и дискриминацијата му е блиска тема. Поразна во семејство што кога дојде во Соединетите Американски држави ја почитуваше оваа земја, но истовремено во очи некои недостатоци, како расното прашање. Неговата страст за правда, комбинирана со големиот интерес за американскиот фудбал, доведе да застане пред една од таквите неправди во светот на професионалниот спорт. Заедно со некои колеги влијаеше врз Американската професионална фудбалска лига да го усвои така нареченото правило на Руни, според собственикот на Питсбург Стилерс, Ден Руни, кој председавал со комисијата за подеднакви можности во лигата. Правилото е дека најмалку една личност од друга раса мора да биде интервјуирана при изборот за виша тренерска или менаџерска позиција во лигата. Спортот е вид на микрокосмос на остатокот од земјата. Во американскиот фудбал луѓето се обединуваат и забораваат на проблемите, забораваат дали си со бела или друга боја на кожата. Ако направиме промени во спортот, ќе ја промениме Америка. 8 години по воведување на правилото, лигата има 8 тренери и 5 генерални менаџери од друга раса. Некои се против, како доктор Карл Хоровиц од Националниот центар за право и политика. Правилото Руни значи потрага по најдобар врз база на квота. Самото по себе е дискриминирање на белците, иако тоа јавно не се кажува. Професорот по право Джереми Дуру не се согласува. Може да интервјуирате 20 или 10 лица. Само еден од нив мора да биде од различна раса и никој при тоа не ја губи можноста да ја добие работата. Се работи само за давање можност. Независно дали правилото Руни е добро или лоша идеја, факт е дека 7 од последните 10 има во финалниот надперор на лигата има главен тренер или генерален менеджер афроамериканец.